Здраво, драги ракови! Што ви носи вашиот месец, јули? Во љубовните врски. Во моментов вашата врска е длабока и мистериозна. Месечината ги осветлува скриените емоции. Посакувате емотивна хармонија, гледам десетка пехари, а може да се појават и нови чувства. Тука е и џандарот пехари. Ако сте сингл, побарајте љубов на тивки, пријатни места, како кафулиња или духовни групи. Идеалниот партнер ви е нежен и грижлив. За да привлечете љубов, бидете трпеливи и дозволете срцето да ве води. Во однос на кариерата, бирајте позиции со згрижување или едукација, советување или креативни полиња со емотивна длабочина. Платата е стабилна, но не е спектакуларна. За да си ја направите работата поинтересна, фокусирајте се на создавање на значајни врски и убава атмосфера. Во однос на личниот развој, што ве блокира? Стравот од ранливост. Побарајте поддршка од семејството или од терапевт. Вашиот духовен водич може да биде некој што е вешт во емоционално исцелување. Во семејството, простете некому кој ви нанел болка и размислете дали некој треба да ви прости вам. Среќата доаѓа преку отварање на срцето и љубовните ритуали. Во однос на парите, ако сте заглавиле финансиски, внимавајте на трошењето и управувањето со парите. Парите ќе растат постепено, но стабилно. Во однос на енергијата, ве мачи емотивниот товар, обидете се со ритуали за ослободување негативна енергија и поминувајте повеќе време покрај вода. Ве очекува значајна одлука во јули. Верувајте му на вашиот внатрешен глас и движете се нежно.